Точно е 6 часот. Штип одамна е буден. Конфекционерките го раздвижуваат градот уште во рани мугри. Најголем дел од нив ги чекаат автобусите што ќе ги однесат до нивните работни места. Не се малку ни оние што сметаат дека е побезбедно ако пеш стигнат до машината. Полупразен автобус пристигнува пред една од конфекциите. По него и автомобил и комбе. Сите се со маска преку лицето. Додека работничките влегуваат во зградата, празните превозни средства се дезинфицираат. Се прска на прозори, по седишта, на врата и на волан. Дезинфицирани и подготвени за околу 8 часа да ги вратат работничките назад. 51-годишната Лилијана Арсова ја знае рутината. Влегува во погонот, трие раце со алкохол пред да седне на машина и почнува со работа. Тешко дише, маската и пречи, но не се жали. Вели дека ако е за здравје, ништо не е тешко. Носиме си полесни маски за полесно дишење. И така, па веќе си навикнаме. На тај начин, кога се работи за здравјето, нели? Мораме да ги носиме. Колешката од соседната машина е поисплашена. 42-годишната Билјана Манева очи во очи се соочила со вирусот кога член од нејзиното семејство се заразил од COVID-19. Останала во изолација 14 дена и по негативниот тест се вратила на машината. Лицето уште у болница, ама ние сме сите негативни. Но ниту маските, ниту алкохолот не им представуваат проблем. Мака име од стигмата што се создава за конфекцијските работници. Па не знаеме веќе какви навреди да слушаме. Тие кокошките таму по конфекциите не носат маски, они го најмногу пренесуваат вирусот онио во онио, но не знам. Ние па гледаме како се у ноќните клубови како се собират, па гледаме свадби како се прават, па гледаме многу други работи како, па не коментираме. Па траеме си, гледаме да бидеме ние заштитени и да не се ние заразиме. Собствениците убедуваат, не ни е проблем да обезбедиме средства за заштита. Проблем ни е да обезбедиме плати. Во моментот се шие есенска колекција. Овие парчиња ќе се најдат на пазарот во Холандија и во Германија. Тоа значи, колку сега ќе продаде Европа, толку работа ќе има Штип од септември. Државните мерки го помогнале секторот кој со почетокот на пандемијата имал намалување на нарачките за цели 50%. Очекуваат сега нови од партнерите, но се плашат дека ќе бидат уште помали. Велат, ако обстојат тие, ќе обстоиме и ние. Зависиме од нив. Често пати во невкусни некои коментари се пишуваше дека собствениците сега ќарат или прават профити на грбот на здравието на луѓето, значи тоа воопшто не е точно. Ние сме сега во средина на една борба за работни места. И нас, па и верувам кај голем дел од фирмите, веќе од септември ќе има, моја проценка е некаде можеби 30 до 50% намалување на налозите. Тука веќе ќе се судриме со проблем ако се нема работа, дека ќе мора да има одредени рестрикции во делот на вработувањето. Но тоа ние не можеме да го, бидејќи сме зависни од нашите партнери, не можеме да го лесно изменаџираме без паника, но проблемите ќе дојдат веќе од септември. Романија и Бугарија се најголемите конкуренти на пазарот во моментот. Пред нивниот влез во ЕУ, македонскиот текстил успел да ги превземе сите партнери. Но во меѓувреме, двете членки, користејќи ги европските фондови, се модернизирале и сега се многу поконкурентни. Со големиот број на заболени во нашата земја и забранетиот пристап во европските земји, има и дополнителен проблем. Брендовите пред да почнат производство сакаат да видат каде тоа производство се организира. Посебно сега кога е актуелна ова социјална одговорност на компаниите. Тие сакаат да видат да ги видат условите за работа, сакаат да ги видат лицата на вработените и од тоа да проценат дали компанијата е социјално одговорна, а соодветно на тоа ако е социјално одговорна, тоа е гарант дека тие нема да имаат проблем со нивните нарачки. Пандемијата е предизвика и за инспекторите за труд. Вела дека постојано мониторираат и дека во некои конфекции биле и по 20 пати. Но проблемот кај нив е стар 10 години. Еден инспектор покрива еден град. Во Штип
На терен е и раководителката. 100% сме ангажирани, 100% даваме од нашите можности и колку е тоа толку. Значи повеќе од во не можеме. Во секој град имаме по 2 инспектори. Во моментот, во оваа тешка состојба, во секој град имаме по 1 инспектор. Инаку сме тројца, во нормални услови, една колешка ни е на користење овие мерки за чување на дете до 10 години и ние сме овде двајца. А да ви кажам дека немаме 2 минути мир. Неправилности нотирали и со граѓанското здружение Гласен текстилец. Во овие 5 месеци честопати разменувале проблеми и решенија. Најголем бил околу платите. Вела дека уредбите од државата честопати биле двосмислени, па некои работодавачи си ги толкувале по свое и не сакале да исплатат минимална плата. Нашиот став и толкувањето на уредбата по уредбата е дека треба да се исплатува 100%, меѓутоа не може да биде помалку од минималната. И тука малку имавме недоразбирања и у тој дел донесувавме решенија. Тие решенија се со наредба, се наредува на работодавачот да постапи согласно уредбите и така натаму. Текстилната индустрија е на удар на смртоносниот вирус, но ги чувствува и острите заби на економската криза. Градот кој има повеќе од 600 луѓе во изолација и повеќе од 300 активно болни, не гледа спас во карантинот. Ова е најгломазниот сектор во Штип, тоа е сериозна бројка, од некаде над 7000 вработени кои што работат во текстилната и кожарската индустрија, со некаде околу 70 текстилни фабрики кои што гравитираат во Штип, а во овие фабрики доаѓаат и луѓе од околните градови. Како локална самоуправа, помагаат во борбата со коронавирусот преку дезинфицирање, казнување на непослушните и помош на сите што бараат. Бочварски вели, ако ги затвориме конфекциите, ризикуваме да оставиме илјадници семејства на улица.